Почитувани, постојат неколку основни одговорности, меѓу кои ќе ги наброиме моралната и етичката. Посебно кога министерството и самиот министер најавуваа некакви измени во Законот за внатрешни работи, со кој во иднина ќе се бара интегритет на личност. И да, тие измени се донесени. По не знае кој пат се прашуваме дали министерството и министерот воопшто ги поседуваат овие карактеристики на една личност која врши јавна и крајно одговорна функција. Мораме да повториме дека со самоволно овластување, со лист потпишан лично од министерот, пред 2,5 години се обиде да стопира и со работа да укине синдикат, спротивно на сите закони, устав и меѓународни конвенции. Да, веруваше дека ќе укинеш синдикат и си мислеше дека си над сѐ, но не ти помина еднаш. И втор пат не ти помина, почитуван Оливер. Оттука, од Охрид, со гордост можеме да кажеме дека твоето самоволно решение за укинување на СПМ е поништено. Да, поништено на суд. И да, паралелно во битката со институциите победивме и докажавме дека вршиш дискриминација. На Комисијата за заштита од дискриминација и Народниот правобранител им благодариме што покажаа и докажаа дека правдата не е слепа и допринесоа да се отпочне со процесот на сопирање на членарина. Паралелно, додека вашиот МПС, првенчето ваше, го разгаливте, го размазивте, му доделивте невидена моќ, го величавте, го шетавте секаде со вас, спонзорство најдовте да го рекламирате, да го прикажете како најдобар, еден и единствен, оти прикажувавте дека дури други не постојат. Да, тој МПС, ваш послушник, со исти гени како вас. Но тој, иако ве уверуваше дека е само тој, дека е единствен, дека само тој ги има сите привилегии од колективниот, токму тој МПС ве изневери, ве разочара, ве посрамоти, ве направи неспособен, лош. Затоа пак, СПМ, вашиот најлош кошмар, оној кој што му ја укинавте членарината и кога мислевте дека го шамарате, понижувате, угнетувате, е тој истиот СПМ, само го ојачавте. Цврст како чели го сторивте. Молња што ве тресна, за да се освести, го претворивте. И тој, и во тој период, ве разголе во целост и пред целата македонска јавност, и веруваме дека МВР под Оливеровата палка е најнеспособното министерство некогаш. Дури имаме основано сомнение дека со другар ти Маце направивте сѐ да го снема вашиот најголем кошмар, наречен СПМ. Дури и се обидовте преку некои од нашите поранешни претставници да го урнете авторитетот и легитимитетот на СПМ. Тоа време е зад нас, за жал, не успеавте. Повеќе од сигурно е дека СПМ станува сила на новото време. Благодарам.